Македонската поп-дива Калиго Пебуклево, еден од најелитните скопски ресторани, го промовираше своето најново дискографско аудио чедо, едноставно насловено како албум. Албум содржи 10 песни, од кои неколку се веќе познати и изликува како предходница на новиот материјал, како например «Кад Осване» или дует песната со Жилко Самарджич, насловена како «Знам», додека останатите се сосема нови и за нив се изработени и видеоспотови. Видно возбудена, но и радосна и пресрекна, пеачката пред рекордниот број присутни соработници, представници на медиумите, спонзори, помагатели, пријатели, најпрвен си да ги поздрави, го представи материјалот, екипата со која соработувала на песните и видеата, а потоа го повика незиниот долгогодишен соработник, автор и музички продуцент Ромео Грил, кој за оваа пригода допатува специјално од Швајцарија, каде живе и работи долги години. По кратката конверзација, Калиопе најави дека присутните ќе имаат ексклузивна можност да ги преслушаат сите песни од незиниот нов албум, а во исто време и промотивно видат снимените видеа за 6 песни од албумот.